Почитувани гледачи, добра вечер. Вие сте со анализата на 24. Македонските граѓани веќе две години не можат да излезат од грчот кој го преживуваат во секојдневието, а кој е произлезен од тековните политички настани. Во последните денови, кога се разговара за формирање на нова влада, сѐ почесто доаѓаат повици за немири, за судири, па дури и отворени повици за војна во Македонија, и сѐ тоа поради што во Македонија полека се менува политичката структура. Некои велат дека тоа не е поради тоа, туку поради тоа што државата се редефинира, се федерализира и се менува нејзиниот унитарен карактер. Дали е тоа така, зошто се случуваат овие општествени настани? Вечерва ќе разговараме со двајца универзитетски професори, тоа се професорите Ферит Мухиќ и Гордана Поп Симонова. Пред да почнеме со емисијата, да ги видиме кусите пораки од нашите рекламни спонзори и потоа се враќаме во студиото.